Компанијата Евротранспорт Бетон, која се наоѓа во Горно Пашино во Кичево, не поседува интегрирана Б дозвола од Министерството за животна средина. Пред неколку дена жителите на оваа населба преку ТВ-21 побараа ова предпријатие да се дислоцира, бидејќи ги вознемирува жителите со големата бучава и прашина која се создава во текот на производството на бетонот. Од Обштинскиот инспекторат за животна средина Кичево велат дека ова предпријатие не доставило никакво барање за интегрирана дозвола, иако функционира веќе 5 години. Кај мене Б дозвола нема издајно, а од еколошкиот дел ја лично нема издајно. Освен тоа, извори од Обштина Кичево велат дека и објектот е дивоградба. Во 2017, кога почнал да се гради објектот на компанијата, по барање на жителите, градежниот инспекторат излегол на терен и констатирал дека објектот не смее да се гради. Градежниот инспекторат по ваше барање излезе на терен каде вршеше контрола на 13.12.2017 година на местото ОП број 4928/3 за изградба на А, Б, В, Г втора категорија и донесена е одлука овие градби да се рушат. Ваквата одлука воопшто не е земена предвид од компанијата, бидејќи таа уште ден денес продолжува со работа. Жалбата на жителите сега за сега не наидуваат на слух.